konsekvencija, i ova, od ova manifestacija, od ove smutri, nova televizija, kanal vizija, ona što slijedi... Nova emisija Ringlišpil. Tako, ona što slijedi... Ovaj termin go sabota bo 19.10 i u nedjela 14 časa od kako repriza. Repriza. Ovdje prilovat na Marija u osnovnoto učilište Rampo Levkara Marija. Ćao Marija. Redno veće da pušti me Marija. Zaboravim. Ajde, da pogledajmo što se treba. Во непосредна близина на паркот на Револуцијата се наоѓа основното општинско училиште Рампо Левкат од Прилеп. Во ово основно училиште реновирани се таваните и зидовите во училишните простори и ходници, но исто така направени се интервентни поправки на подовите на првиот и вториот спрат од училишната зграда. Инвестициите доаѓаат од општината Прилеп и од донации од странски инвеститори со кои училиштето долги години соработува. Ја се зедов за моја обврска и задача дека ова училиште треба да се направи онака како што доликува по современи теркови, бидејќи учениците заслужуваат многу подобри услови за учење, а и нивните родители да знаат во секаква установа тие ги испраќаат нивните деца. Визијата на ова училиште. Значи, училиште со високи стандарди и критериуми за воспитание и образование, кои значат инспиративна и поттикнувачка училишна средина за ученикот и гарантираат успех. Клупи, столчина, компјутери за секое дете во секоја училница има, посебно има помали лаптопчина кои работат од прво до трето одделение, исто сме опремени за секое дете. Физкултурната сала комплетно е реновирана, нови собликувални кои по современите теркови ги има, значи со туш кабини исто така се опремени и можем да се пофалам како едно од училишта во градов што ги имаме, имаме многу убава опремено теретана. Училиштето Рампо Левкат е отворено за соработка со општинствената средина во интерес на унапредување на воспитно-образовниот процес и активностите поврзани со програмата за работа. Низ училиштето се слуша джагор на ученици, кои на наставниците им се миленици. Владе е кај нив, вечно среќа, радост и смеја, полна вреќа. По улицата се слуша джагор, радост, а тоа го прави нивната младост. Секој убава, песна пее, за среќа никој, сози не ле. Никој да нема срце од камен, секој во хуманоста да биде славен. Војни, борби, битки тага, да исчезнат, да станат лага. Да нема битки, вели дедо Вангел, секој човек да биде добар како ангел. Сега сме во мир, слобода веќе, се мириса убаво на полско цвеќе. Оваа земја мала, многу добри луѓе збрала. Како што вели, она поговорка стара,
то ке си посееш, тоа ке си жнееш, повторува баба Мара. Секој да биде добар среќен, да нема облак страшен темен, да го гледаме сите, небото сино, а нашите родители да наздравуваат со чаша црвено вино. Имам уште желба една, ако ми се исполни, ке ми биде вредна. Детска смеја да се слуша, таа желба одамна, ево мојата душа. Две прекрасни дами. Здраво. Здраво. Наталија. Ана Марија. А јас Никола. Мило ми е. Вие настапувате вечерва? Да. Со што? Со песна. Каква песна? Хорска песна. Хорска песна? Да. Како ја е наслов? Огин го гори презово и... И уште една ја заборајаме од треба. Како што можете да забележите, драги мои, скоро сите основни училишта ја интерпретираат песната Огин го гори брезово. Зошто таа песна? Таа задолжителна е задолжителна во сите училишта да се пее таа песна. Аха. И колку време ви требаше хорот да ја спреми таа песна? Цела година. Цела година. Септември до. Значи од кога заучивте па се досега? Да. И како ќе изгледате на сцена? Ами, поминавме ние. Поминавте? Да, сега. Видовте некои роднини, пријатели, баби, дедовци, да. Мајки, татковци? Да. Да? Имавте трема? Да. Голема. Да. Ова ти е прв пат тебе да настапуваш? Да. Не. Не? Не. Значи да или не? Не. Не. Значи да? Не. Гитара? Не. Виолина? Мандолина? Не. Виолина? Виолина со тарамбуга? Не. Значи обична виолина? Да. Друго шо? Виолина е тоа? Да. Јас сум Наталија. Јас сум Ана Марија. А вие гледате Рингишпил. Еве тука другарче нема мене водители кои што 10 пати направија грешки нови смодери, мислам катастрофа, ова не смееше да ми се повтори. Што мислите ви, а? Иди ту прве, да видиме кои што тие. Јас сум Марија Влашковска. Бојан Јордановски. И некој ми рекоа дека пред да ги снимаме ако направат грешки да ги скратиме. Ке сгрешите? Не. Не. Нема шанси. Много јасно. Шо е ова? Шо ви е ова, браце? Да. Текстот. Напиша ли како ќе сгрешите, ами јас текст кај имам. А, Никол, чекай, ние текстот, не? Долго нека. Да. А, кој одделение? Осмо. Да? Бајцата? Во исто училиште чита? Да, да. Во исто одделение не сте? Не. Не, во исто не сте. Добро, слично. Може да ти прашам за тоа се едно прашање? Ајде. Што е најважно да се биде водител на едни смотри? Ајде да видам. Изгледа. Тоа е суштински најважно. После? Мейкап. Мейкап. Стилинг. Да. И добро женско друштво на сцена. Точно. Дали ние тоа двајцата да го исполнуваме со никогаш? Да.
Како може да речам не? Многу јасно, не може да речеш не. Сладко мислам дека време е да одат на сцената. Да ги бушиме. Ајде, чакаме. Дечки, фала. Исто. Рецитаторите направиле избор на стихови за пролетта, младоста и среќата. Да ги проследиме со внимание. Ученици од петто одделение ќе ги чуеме со англиски рап песнички. Членовите на драмската секција ќе ја исмеат и ќе ја кажат не на мрзата. Ниту една програма не може да помине без нашиот Тоши. Христина Трајковска ќе не подсети никогаш да не го заборавиме, представувајќи се со песната «Боже чувај од зло». Наталија Ристеска е ученичка во 8-во одделение, која најмногу другарува со песната. Вечерва ќе пее за сите нас. За мене ти си живот и среќа, најголем,